драги мои, останете пред малите екрани и уживајте во уште едно издание на емисијата «Наша сцена». И во ова издание на оваа емисија ги подготвивме најновите и најактуелни случувања од македонската музичка естрада. Имаме гости во студиото во Мелбурн, Австралија, а секако како гости ги имаме и Татјана Стефановска и Дамјан Стојановски. Затоа не пропуштајте и следете не во наредните минути. Ова издание на емисијата «Наша сцена» го започнуваме со Легато Вент, кој во студиото на InTV во Мелбурн, Австралија, снимаа проект со убави македонски песни. Во продолжение ви представуваме дел од проектот. Останете со нас.
Bojana, jas ja ljubav znaje cela radika. Silo ta pančuka kako grom da udira. Bojana, jas ja ljubav znaje cela radika. Svadba je golema, dene se žena. Majko, site da se napijat. Napan silno neka udri, zurli neka vijat. Daj od giden bardak, majko, site da se napijat. Погледнавме Легато Бенд, а ние продолжуваме понатака. Дамјан Стојановски деновиве снимаше спот за неговата најнова песна насловена «Останав сам». Спотот се снимаше во прекрасниот дел покрај езерото Козјак. Го работеше ин продукција. А ние во продолжение ќе ви представиме дел од атмосферата. Ako nekoj pred mene te
Почитувани гледачи, екипата на Интиви денес се наоѓа на езерото Козјак, а поводот е снимањето на најновиот спот на Дамјан Становски. А Дамјан, најпрво добар ден. Добар ден, поздрав до сите гледачи на вашата Интиви. Како што кажав, денес го снимаме твојот најнов спот за една прекрасна балада, можам да кажам. Насловот е Останав сам. Како помина снимањето? Снимањето помина одлично, ето и времето не послужи, имавме навистина прекрасен ден. Се надевам дека спотот ќе биде прифатен и дека ќе излезе многу убаво. Јас имав можност да слушнам песната денеска, ете, во текот на целиот ден, додека траеше снимањето, уживавме во твојата најнова песна «Останав сам». Навистина убава, чувствителна, емотивна песна која те опишува, како што кажа ти самиот, значи тебе те опишува. Ти си комплетен автор на делото, музика и текст, аранжманот е на Златко Младиновски. Која е приказната да ми ја откриеме на нашите гледачи? Токму така, да, песната се вика «Останав сам». Некои може би ќе си речат како сам, живи, здрави, фамилија, но тоа сам е малце метафорички кажано. Имав така некоја емотивна стучка во мојот живот и ја направив токму таа песна дома пред камин и затоа и во спотот има инсерти каде што го користиме каминот во викендицата на мојот вујко, да му се заблагодарам што ни одстапи за денешното снимање. Да, ново приубаво место, ова е езеро Козјак. Навистина убава природа, недопрена, можам да речам. Езеро за риболовци. Така може малку да се одмориме, така навистина е убаво тука, убаво и времето ни се погоди за снимањето на спотот. Кои се твоите очекувања? Дали очекуваш да биде прифатена со оглед на тоа што, како што веќе кажав, песната е доста емотивна, навистина мене ме наажи. Сигурно сум дека и на публиката, на јавноста, откако ќе слушнат, ќе го погледнат спотот, дека и нив ќе ги наажи. Како што кажав, таа песна, значи, јас и повеќето песни назад сам си ги правам. Нова посебно така беше од моментална си состојба направена и мислам дека повеќето ќе го почувствуваат тоа, дека навистина го чувствувам тоа што го пеам во оваа песна. Се надевам на добри реакции. Ова е малку поинаква песна, може би, од другите мои песни, но зашто да нема и нешто поинакво. Различно од твоите останати песни, досегашни песни, досегашни хитови, сигурно сум дека и ова ќе биде хит како и претходните. Колку време ти беше потребно за да ја скоцкаш онака како што ти сакаш? Песната, значи, мелодијата и текстот се направија многу брзо, можам да речам, во една вечер, но потоа самата песна за да си добие, тука му должам на Златко и на Бубе Фортуна студио, кој што неуморно работеа на песната за таа да прозвучи онака како што звучи. А за спотот Годбра, како што кажавме, ова прекрасно место, нашата Македонија изобилува со овакви убави места, имаме бројни убави места, живописни предели низ Македонија. Зошто Годбра токму ова место? Токму ова место Годбрав, бидејќи мислев дека има такви места каде што може да асоцира на Останав сам. Мислам дека направивме такви кадри кои што вистина и прилегаат на песната. Јас се надевам дека оваа песна ќе биде прифатена, слушана како и твоите претходни песни. Што планираш следно? Ми спомна пред интервјуто дека веќе подготвуваш и нешто ново, нов материјал, веќе се крчка. Епа, добро, и ова е во новиот материјал. Може би ќе има за брзо време и дует, не кажувам со кого, ќе дознаете кога ќе треба. Мислам дека и тоа ќе биде една успешна соработка. Не работиме, значи нашата работа не може да е по нарачка, тоа само доаѓа, не можам да речам спремам песни, тоа доаѓа песната, се спрема, се пушта, па после тоа нова. И така, јас неуморно работам, па што ќе биде, ќе биде.
Со оглед на тоа што ти самите ги компонираш твоите песни, во кое време од денот, од ноќта, кога ти доаѓа најголема инспирација за творење? Па најчесто таман пред да си легнам и тогаш нешто ќе ме чепне натре и седнувам, земам или инструмент, или ако е многу касно да не ги разбудам така само со тивко, со шепотење, да речем, ќе се снимам, па утре дента ќе правам некој текст или така. Сосема спонтанно, како што кажав, не е тоа по нарачка. На крајот од месец март требаше да имаш настап во Виена, но се откажа, така, на 28 месечини дека беше, заедно со Татјана Степановска, да, така? Да, заедно со Татјана. Поради коронавирусот, ете, ситуацијата е таква што мораше да се откаже настапот? Ситуацијата е таква каква што е. Не знам што да кажам, нека ни е Господ на помош и што побргу да заврши ова зло. Нека не чува сите. А како се настапите низ Македонија? Па, сега февруарито и мартот беше малце така по, да речам, по мртов период, но оди кон подобро. Почнуваат по полека чат пат, по некоја свирка, потоа ќе почнат и свадбите. Сезоната, фала му на Господ, е резервирана цела и... Полна е агендата веќе со свадби. Па полна е, можам да кажам. До кога има закажани свадби? Па има закажани свадби, веќе се јавуваат и за 2021. Се јавуваат и за до година, за мај, јуни таму. Фала му на Господ. Ке има свадби, така? А неодамна, ете, неодамна и ти веќе заплови во брачните води, така? Ајде да им откриеме нешто повеќе на нашите гледачи, сигурна сум дека ги интересира ова. Да, точно така. Како што кажа, заплових во збор. Се оженив, се запишав со Елена, мојата жена. И како и сега? Посакувам на сите, прво тебе. Ти благодарам. Обрзо да те мажиме. Ти благодарам, Дамјан, и тоа ќе биде, се надевам. Јас ти благодарам за убавиот разговор, ти благодарам за убавиот ден. Навистина прекрасно си поминавме заедно со тебе, нашата екипа, на снимањето на твојот најнов спот, и ти посакувам да биде одлично прифатен, исто како и твоите претходни песни. Ви благодарам и на вас. Да се надеваме дека ќе помине најдобро што може. Поздрав.
погледнавме како се снимаше новиот спот на Дамјан Стојановски, а ние продолжуваме понатака. Татјана Стефановска во студиото на InTV го промовира незиниот најнов спот за песната на Словена на Свадба ми дојдеа. Спотот го работеше In Продукција. Во продолжение следува разговорот со Татјана. Мани гледачи, како што веќе ви спомна во најавата, во денешниот Истраден магазин имаме прекрасна гостенка, нашата убава Татјана Стефановска. Добре дојде во нашето студио. Добро ве најдов, јасна. Денес имаме навистина убав повод, како и минатиот пат, секогаш имаш некој повод за гостување. Овој пат е промоција на твојот најнов спот, кој што веќе го спомнахме во претходното интервју, за песната На свадба ми дојде, така? Да. Овој пат ќе го прикажиме спотот и новата песна На свадба ми дојдоја. Музика Златко Миладиновски и аранжман, текст на Драган Матески. Една убава свадбарска тема, позитивна, која што кажува за свадбата ја опишува невестата, уствари. Кажува за гостите кои што ги чека од тугина да дојдат и заедно да се веселат на незината свадба, и тоа е темата. Така, ти, како што кажа во претходното интервју, оваа песна ја посветуваш на нашинците кои што живеат надвор од Македонија. Па, можат да се најдат и сите кои што имаат таков убав момент, нели, миг свадба, меѓутоа најмногу текстот се задржува на гостите кои што треба да дојдат од странство и заедно да уживаат во свадбата на близката, да речам, роднина невеста. Така, спото се снимаше заедно во соработка со Продукција во месец јануари, така беше? Не, порано се сними, меѓутоа еден друг спот промовирав претходно. Овој проект е подолго во фиока, нели го чувавме, и чекавме вистински момент за истиот да го презентираме пред гледачите. Снимањето се одвиваше навистина доста интересно, дали ке може да нема откриеш најшта гледачите? Да. Снимањето беше доста интересно, се снимаше тука во Охрид. Многу луѓе беа инволвирани, да речам, статисти. Многу интересно ми беше замислена цела таа идеја. Меѓутоа беше малку напорно, како што можеше да видиш ти снимателите од InTV. Прво се снимаше во мојот дом, нели, за да се прикаже една убава атмосфера, требаше да биде домашна атмосфера, нели, не може доаѓањето на сватовите да биде во хотел, и така да се направи една убава атмосфера, така да сите прашуваат: Тања, што се случува дома кај тебе? Свадба, им викам. Ама која е невестата? Зетот и невестата беа охриѓани двајца, еден пар, да речам, Златко и Марија, голема благодарност до нив. Ќе ги поздравиме. Ќе видите колку убаво изгледат, да на кастинг да барав толку убави статисти за зети невеста, немаше да најдам. Многу луѓе кои што беа помогна истиот да се сними, морам јас малку да ги прочитам, затоа што многу луѓе беа вклучени. Бутик 1, Нора Мейкап, Мис Сара, Бутик Стефано, Клеопатра, Коцарева, Бутик за венчаници Емили, Адорабела, Моцафијато, Хотел Мираж, Хотел Юник, Кут Филиграни, кои што неизмерно ми помогнаа со своите членови, и Цвеќара Далија. Од срце им благодарам на сите, ќе видат дека вложиле во нешто убаво, во нешто многу. Многу емоции ми се појавија во првото гледање на спотот. Јас сум презадоволна, како и секогаш, од екипата на InTV. Доста добро ќе го изрекламираме. Се надевам дека ќе биде хит во однос на оние свадбарски песни. Нели го презентираме токму сега, во период пред свадбите, значи до Великден, да биде доре малку слушана, па можеби ќе заживе и ќе се пее на свадби. Така, па на снимањето сите се веселеа, играа, се забавуваа, да. Сигурна сум дека и јавноста која што ќе го погледна спотот, дека ќе се забавува во нивните домови. Се надевам, сигурна сум дека и на семејните прослави ќе биде доста барано. Па тоа ми е целта, тоа ми е целта. Што е со свадбарска тематика, што очекуваш? Како што кажав, очекувам, значи, пред се да биде слушана, да остани песната понатаму. Се надевам дека ќе се пеете на свадбените веселби и тоа е тоа. Дали за следниот период ќе ни најавиш нешто ново? Може би, не сега брзо, затоа што во два месеци, промовирав две нови песни и два нови спотови. Меѓутоа, за неколку месеци сигурно ќе има. Јас сметам дека не е добро повеќе песни и спотови да се вадат во еден момент. Така, но да, добро е секогаш да се работи. Да, секогаш да се работи. А ти секогаш работиш, да, со полна парја. Избери веќе ја промовира и, да, беше навистина убаво прифатена. Колку си задоволна? Па задоволна сум. Можеше и да има и поголема гледаност.
не знам дали не сме доволно, освен овој медиум, дали не сме доволно прикажани во етерот и на другите телевизии, меѓутоа колку што има простор, се надевам дека има и уште време. Неодамна беше пуштена. Една доста интересна тема е, може би му е необично. Модерна, да. Ајде кога ќе стопли малку, ќе види, може би, пошто е подинамична, ќе види и погледана. Така, се уште е тазе. Тазе, да. Би сакала да искористам ова прилика, бидејќи ни дојде на гости. Имаше, најавивме во интервјуто, во предходното интервју, настапи надвор од земјава, да. Но ете и во Пиду се одложи таа, да, таа забава. Да, да, да. Престојната во Виена исто така, каде што, да, требаше да биде со Дамјан, се одложи. Да, да, на 7 март требаше да гостувам во Пиду, за жал таа манифестација се одложи, затоа што нели забранети се веќе и поситни собирања, да речам. Прво најавуваја масовни, но сега и помали собири се забрануваат. Штета, исто така и во Виена го одложивме концертот со Дамјан Стојановски, организиран од Македонска фаланга. Јас знам дека и настапите за Великден ги откажуваат на мои колеги, иако е предстои долг временски период, меѓутоа за предпазливост ги откажуваат. Се надевам дека цела оваа работа со вирусот ќе се стави под контрола, дека ќе немаме фатални последици ни ние, ни соседите, ни никој во светот, и дека работите ќе си тргнат по овој тек. Ние живееме од музика, се надеваме дека сите ќе имаат расположение за да може да им гостуваме. Така, се надевам дека оваа ситуација навистина ќе се опорави, да, дека нема да има веќе заболени од овој вирус и дека ќе можеме слободно да функционираме и да се движиме, нели? Така. Јас ти благодарам што одвои време, барем накратко да не гостуваш. Благодарам. Како и секогаш, да, што одвојуваш време за нас. Ти благодарам уште еднаш и посакувам овој спот кој што сега ќе го погледнеме, ќе го промовираме примерно во Естрада Плус, дека ќе биде гледан и одлично прифатен од јавност. Ви благодарам на поканата и благодарам на ИНТВ за соработка. Така, а сега предлагам да го погледнеме најновиот спот на Татјана Стефановска. Уживајте.
Ја погледнавме Татјана Стефановска, а за крај на ова издание на емисијата Наша сцена, ќе ги погледнеме Молика Уан со песната Излажи ме. Дали ќе почувствувам ваква љубов како тебе, како да заборавам колку среќни ние бевме. Твојта коса како свила, ти ми даде надеж сила, лице бело толку мила, но јас дознавам ти си неверна. Излажи ме, излажи ме, не te prati, ne vero kaj mene strati, čiji usni sega piješ, da li od mene ti se kriješ, komu sega tajni kriješ, sega doznavam ti si ne vere. Izlaži me, izlaži me, ne vero moja, koji li pat, ko vodiš, ej ti cvesto moja. Драги мои, тука го привршуваме уште едно издание на емисијата Наша сцена. Се надевам, уживавте со нас. Се надевам, успеавме да го задржиме вашето внимание до крај. За крај ќе ги поздравам нашите пријатели. Салонот за убавина Ладомна, кој се наоѓа во Струга. И секако голема благодарност до бутиците Мис Сара, кои можете да ги најдете на две локации, исто така во Струга. Јас наредна средба ви закажувам за 7 дена, а ви останете во добро расположение.